Пред бројна публика синоќа во салата на Народниот театар во Битола започна четвртиот меѓународен Битола Шекспир фестивал. Честа свечено да го отворат им припадна на актери од Битолскиот и театарот од Санкт Петербург, кои на посебно подготвена музика од групата Фолтин изведоа перформанси, пееа песни и потсетуваа на сегменти од делата на вечниот Шекспир. Битола Шекспир фестивалот вечерва продолжува со изведба на претставата Перикле, која ќе одиграат актери на Итака Арт Центар од Инџија и Народен театар Шабац од Србија. До 1 јули ќе бидат одиграни девет претстави од различни светски театри, понуда која театарскиот адреналин го поттикнува уште повеќе. Секогаш на нашиот фестивал покануваме и по еден ансамбл од Македонија. Годинава тоа е Турскиот театар од Скопје, со исто така комедијата на Коле Ангеловски, комедија од грешки. Она што фестивалот секогаш го прави е претставува театри и земји кои што никогаш не гостувале во Македонија или се за прв пат и со својата специфичност ја придонесуваат за збогатување на програмата. Ова година тоа е претставата Кориолайн од Израел, претстава која што на минатогодишниот фестивал во Ако доби две престижни награди за најдобра претстава и режија. На истата светската премиера на компанијата од Санта Барбара Јулие Цезар исто така ќе биде едно возбудливо театарско доживување. Она што сакам да ставам посебен акцент и голема благодарност до владата и на Министерството за култура на Полска, кој што овозможија едно големо претставување на полскиот театар и дизајн. Во рамките на овогодинешното издание на Битола Шекспир фестивалот ќе биде одиграна и претставата Сонетите на летната ноќ, која е копродукција меѓу Битолскиот театар и театарот Лит Мун од Санта Барбара, Калифорнија. Тука е нашата копродукција, Сонетите со театарот од Санта Барбара и секако она што ние го претставуваме секогаш и пред странската публика се нашите претстави. Годинава тоа се двете претстави со наслов Ш и Сонети од двајцата наши нови режисери Јован Ристовски и Ангелчо Илиевски. Преполната сала на свеченото отворање на четвртото издание на Битола Шекспир фестивалот уште еднаш докажа дека кога на сцената се поставува едно Шекспирово дело, тоа е театарски предизвик за публиката.